Уставните судии со конечна одлука не важи упатството за водење на матични книги, со кое во изводите на родените, венчаните и умрените беше вметната графа за етничка припадност. Ова упатство министерот за правда Кренар Лога го подпиша во мај годинава и важеше до почетокот на јули, кога Уставен суд со времена мерка го запре и поведе постапка. Денеска мнозинството судии 15 против 2 со одлука го поништија. Упатството е поништено бидејќи судот цени дека е направена повреда на членот 52 став 2 од Уставот, односно не е испочитуван уставниот рок во кој требало да се објави ова упатство. Тој член предвидува рок за објавување најдоцна за 7 дена од денот на донесувањето. Уставниот суд веќе појасни во јавноста дека на прашањето на рокот не му пристапува технички, туку суштински. И тој треба да биде почитуван од сите. Од Министерството за правда денеска не сака да ја коментираат одлуката на Уставниот суд. Министерот Лога ќе го кажал својот став утре на брифинг со новинарите. Поседницата на уставните судии од јули, кога и тој присуствуваше, тврдеше дека пропустот со рокот на објавување е направен од владиниот секретаријат, а не од Министерството со кое тој раководи. Со ваквата одлука на Уставен, уверуваше дека ќе се отвори пандорината кутија и за други одлуки кои биле ставени во сила, бил пречекорен рокот. Конечната одлука на уставните судии за укинување на упатството има ретроактивно дејство, но тоа не значи дека не важат во меѓувреме издадените изводи на граѓаните во кои стои графата за етничка припадност. Секој граѓанин кој смета дека со поединачен акт или во случајот издавањето на изводите може да бара поништување на таквиот акт во рокот 6 месеци од денот кога ќе се објави одлуката на уставниот суд. Уставен суд се очекува и да одлучи по иницијативата со која се оспорени одредбите на Законот за матична евиденција, врз основа на кој министерот Лога го издаде сега поништеното упатство со графата за етничка припадност.